По повод роденденската критична маса, ние разговараме со познати личности од нашиот град кои што го промовираат здравиот начин на живот. Тука не можевме да го избегнеме нашиот Палјо, кој што е промотор на здравиот начин на живот, на бодибилдингот, на фитнесот, но пред се на возењето на велосипед. Знам дека сте го забележале низ нашиот град како вози велосипед, секако и мотор, но за тоа во некоја друга емисија. Палјо, пред се, што мислиш за велосипедизмот? Мислам дека најубав изум што човекот го има направено, а најглупиот цигарата. Вистина, значи тоа е толку на уба направа, справа, не знам како да ја наречам, пошто можеш да возиш во природа, да возиш и да имаш директен контакт со природата чиз воздух. И, имаш планински, можеш да возиш низ планина, тие што се потанки гуми на асфалт. Не знам сега колку се запознаени јавноста и битола. Првиот мој спорт со кој јас почнав да се занимавам, значи на 14 годишна возраст, беше велосипедизам. И бев првак на Македонија неколку пати и во првите на Југославија. Па од мал некако не знам, многу бев заљубен, ме го крадев точако на татко ми, па јадев кјотек, подкадро возев, тогаш не знаев да возам, се пикавме подкадро. И на крајот виде, не виде, собра пари, ми купи точак за тоа време многу скап, значи беше Пинарело италијански, и ме зачлена во клубо Колеканински товар се викаше, и така почнав активно се занимавам со велосипедизам, и ден денес ми остана тоа како љубов и не можам, без точак нема шанси. Така. Колку ете сметаш дека допринесува за здравиот начин на живот, за убава форма на телото покрај бодибилдингот и фитнесот? Значи, луѓето мора се навикнат да пазат на здравието, да пазат на телото, значи, оти и физички ако се спремен, и психички се спремен. Ама многу слабо е тоа некако кај нас, новие простори. Сега, последно време, почна масата да се зголемва, да, ниво, тоа како тренд, за благодарение на Фейсбуку, на интернетот, мислам дека ќе биде поарно, али пак застапеноста на точако во Битола е на многу ниско ниво. Значи, има појќе коли од колку има луѓе. Не знам зошто, до само послуга со колата, дом, де со колата, дом, де со кола. На тој не разбира дека со точако многу побрзо ќе заврши работа, значи за пократко време и многу е поздраво. Так. Значи мора да биде да се направи некако, дали да се направат некои субвенции, да се купат точаци како во Холандија, како во Франција. Значи да се направат патеки за велосипедисти и да биде многу позастапен општината да учествува во тој дел некако и ќе се намали загаденоста. Драги наши гледачи, вие слушнавте одлична порака токму од еден, кој што веќе споменавме, промотор на здравиот начин на живот, еден од првите шампион со многу златни медали, не само во Македонија и надвор од неа. И може ли да слушнеме уште една роденденска честитка за Битола на точак, за роденденската критична маса? Многу му честитам, знам дека ќе се соберат во голем број, пошто е и роденден, и ја поздравувам таа идеја, и значи, да биде шо помасовно. Значи, во иднина се помасовно, али не да биде само за овој ден дека е роден, току точако да биде дел од секојдневниот живот. Така, да не биде само трен, да не биде, како што кажа Палјото, само еден ден, да се вози колку сите, да не видат ни збитола дека сме дел од некој настан, туку да ни стане дел од нашето секојдневие. Драги наши, се гледаме на роденденската критична маса.